Како што му личи на еден озбилен театар, и ние годинашнава представа ја почнуваме со сериозен повед. Почитувани господа и госпи, убај наши луѓе и нелуѓе, годинава и ова година цврсто решивме едва и се кандисавме силно да запнеме да го мрдниме ГЗ-100 и да тргнеме кон нови победи. и да кинисаме угоре. Нема враќање назад, Нема кинисување удор. бидејќи Чумки, не е се едно, не е ми липасно, затоа мораме со крупни чекори иако мој тропотро и со стил и со новигашти да презентираме, да претензираме. Ај ти були си кај тебе, новата представа. тебе ке ли една. Молам, ова како некоја напреда да е, Не бе комплименте. свашта. Да, свашта. А сега да почне представа. Во едно село кое се викало Љубојно, горе кај Илиоска мала, кај стисот од куќата на Петревци, се сретнале една крава и еден мачо. Мјау, со мукање сум се родила, со мукање јас ке си умрам. Мупа му, каков е тој звук? Кој ли е тој јазик на кој биеш ти, рогато животно? Ох, извинете, да ви се представам. Јас сум крава. Имам рогови за да се бранам и имам виме за да ме молзат. Сум чул за крави. А еве и прв пат сретнувам една. Туку што си се размукал во нашата мала? Мислам дека тука во оваа улица во некоја штала сум се родила? Не. Да бе, ама моите подоцна ме дадо за еден вол во иностранство. Тоа ти е живот. Туку зошто се врати? Мукам од преска за да некоја друга крава да ме чуе. Некоја другарка од тинејџерски дани. Тоа е тешко. Добро, но зошто тешко? Сигурно дека некоја друга крава ќе ме чуе и ќе дојде. Абе убото, аме да мукаш дотре се бајле џабе ти е. Како џабе? Така џабе бадија чунки мукање не е во мода во ова село. Не е во мода? Не, од кога се отиде последната кравска фамилија, престана да биде во мода. Оти нема кој да мука бе душа. Леле! А јас мислев... Леле, не остана нито една крава овде? Не остана нито крава, нито магаре, нито патки, ни шатки, ни јајца. Се отиде јабена. Абе сите граѓани стана. Леле, а јас мислев да останам. Мислев да избегам од оној молјон, волон. Ако да остане, мислам дека треба да смениш плочето. Мукање веќе јок. Старомодно е, а? Старомодно. Па што да правам? Јаукај. Со мукање сум се родила, сум јаукање, јас ке си умрам. Во едно село преспанско негде, пред една бабичка слетал еден лилјак. Таа се зачудила и се загледала во лилјакот, кога тој пуп се претворил во нешто налик на човек. Ајде, баба! Ау! Да дај Господен да не видиш, не прокопца ни еден. Ден, но Госпоđo, мојава сорта само ноќе живе. Тогаш, да дај Господ ног да не видиш. Туку, од кам изникне ти вака наеднаш пред очи, здио ми го зеде. Не, Госпоđo, скроз сте во грешка. Јас не изникнав, туку доле. Долета? Кај долета бе Бозен? На Скопскиот или на Охридскиот аеродром? Не, Госпоđo, долетав со крилја. дури од Трансилванија. Ако ме
поеljаш може и едно парче. Што е едно парче? Раванија, сам си понуди не те равсосила. Раванија? Она тортата. Но јас реков Трансилванија, не Раванија. Трансилванија, тоа ти е госпоđо румунска. А вам ми се каснува нешто благичко, а? Раванија, баклава. Ми се каснува. Еми ако сум стара, бе момче, не сум умрена. Момче? Не сум момче. Не ви се представи. I'm Count Dracula, bla bla bla. Бла-бла, кој? Грофот Дракула, bla bla. Буфот, бла-бла. Грофот, bla bla bla. Вампир сум, вампир. На кому му велиш вампир, Раванио една? Па ги те зјам со стапа, цврцките ќе ти ги звам. Не. Немо, не ме разбира. Јас сум вампир. Вие сте, предпоставувам вештерка. Даште ме ке го лежам Лилјаков. Ау, како ме жегна нешто желудникот. Од кај па се тоа? Абе, престанав крв да пијам. На хронодиета сум. Това мода е денеска. А и така некако блед си ми. Не, блед сум ти користам од мојата специјална крема, фактор нулта позитив, кога се сончам на месечината. Не ми се пули здрав. Грешиш негде со хроното. Еве. Земи го лукчево, лапни го. За здравје. Ова ме изгоре. Ми се чини по пламен да изедо. Не се секирај, грофе. Еве, сега баба ќе ти даде една водичка и се ќе ти помогне. Дај брзо. Крстена. Абе, почнав да чадам и да се топам. Што ми направи ти, мој вештерко? Леле, шо сторив? Така, баба да ти има. Еве, фати се за крстов и се ќе ти помогне. Што ми го... Ау, готов сум. Се онесвестив. Помагајте брзо. Не се секирај, грофе. Еве, додам да земам еден колез од кој да матите и ќе ти поможам. Еба сега виде кој е поголем вампир. Бла-бла. Кој е поголем вампир, јас или ти? Paiode, sto scrivendo paiodi. Mi dico che mi dice che Bitola, baba, bitola, tamu se život žive, tamu se život žive, tamu se jade i pije. Bitola, baba, bitola, tamu se život žive, tamu se život žive, tamu se jade i pije. Три битолски шмизли врзале муабет. Амор, го виде тој Джеко на моторо? Го видов? Како му беше името, памтиш? Име? Ниједно име не знам. Во битела си те попрекар се. Знаеш? Тоа
шо велиш, како го викаа напрекар, Дзунзо да не беше. Тој е лагата. Лагата, отиле го викат лагата. Отима го синозе, не му фатва на педалите на мотор. О, загрев детето. А тој брачет му, што по цел ден спие, никаде не излегва. А и кога излезе, ко заспане. Тој е Елексо. Мори многу личен тој. Е личен, ама заспан. Зашто ти е тако? То шо велиш? А тој ле шо живе довле джик шо има една уба голема куќа со дворој, таму точно на кривината. То е Свиоко. Кај Грдио шо живе? Кај Грдио, Ау, Грдио, тој ле шо е личен. Отиле го викат Грд кога е личен. Еми тука прекарите на мајта пиклаве. Ако е грд, го вика Обајо. Ако е дебел, Слабио. Ако е смотан, малку, па се е обратно тука. Колку обрат нима, срам да те фати, да не знаеш кој е правилен, кој е обратен. Која јас да ве носам сладкарница, нешто благо да каснем. Оти текна, кај кого ќе ме сладкарница? Еми кај Аслон се разбира, а после ве носам на свирка кај Гаврано. Го знаете Гаврано? Тој убошо пеј. Да, тој шо свири со зелката, тој зајац шо чува. А мор со зелката? Тој Љубојно шо живе? Тој да. А мори и тие од Љубојно? Сигурно големи љубовџи се, Не, мори, ти реков преге, обратно. Битола, баба, битола, таму се живот живе, таму се живот живе, таму се јаде и пие. Битола, баба, битола, таму се живот живе, таму се живот живе, таму се јаде и пие. Три невести, млади, витки и убави, рано на есен береле тикви. И едната викнала додека се исправувала. Ај, како ми штракна коленово. Мислев се откачи и ојде јабана. Мене кичмата мислам оти уште таму подолу ми испадна, а ништо не сетвам од пезо нагоре. Абе ко 200 кила да тежат тиквиве. Ај, леле, грбот. Елинка не беше родена за тие пусти тутуни. Тикви, мори, тикви. Мори, ние сме тикви, а не оние. Ние за ова ли се мажевме? Вистина велиш, можеш ме лични, ама и многу наивни. Како до сега не ни текне некоја ујдурма да смислиме, за да се спасиме од оваа мака? Да, мојава битка висока става е создадена за други работи. Да, за други работи со 1,80 м ти си тама за берење јаболка. Скала не ти треба. А ти, пасцуеден, од 1,5 м, ако не беше косена кевата, ке те загинавме негде попат. Але доста така се задевате тантара-пантара, мораме да бидеме
сложни. Оти уште 2 дена вака и без коли на кичма ќе останеме, а и рацете на шмиргло. Леле, ноктот го скршив. Ова ми дојде преку глава. Буа, зашто се мажев? Сега дома, кај мама и тато на таблетот ќе си играв. Мамо, спаси ме! Ајде ре, и мене ми е тешко, ама потешко, оти не знам како да се изваиме од овој дерман. Вака најаве ништо не ни теква. Море, ајде да си прилегнеме малу, може ке ни се сони некој чаре. Невестите заспале ко тикви, а и тиквите се спиели и останале ненабрани. Какво чари им се сонило и како успеале да куртулат од оваа тешка работа, останало мистерија до ден денес. И невесте тикве брале вре. Три невесте тикве брале вре. Три невесте куза спале вре, вре, вре. Туза спале вре. Петелот отишол на вода, а таму и лисицата. О, Петко, кај си се заакал навака далеко од кокошарникот? Ама јас, малку на вода, еве свиже од изворот да се напием. Она кантичка блуткава ми е. Абе, блуткав ти е умот, Петле, овде веќе шума е. Можам за еден ми како сакам. Клоп, вратчето да ти го скинам. Ај, бога ми, гладна сум некако. Ми кркори ме од тебе слушни. Абе, туку кучиња во близина негде гледаш? Не гледаш, ај нема да ги видиш, оти ги нема. Долу в село себе душо. Абе, те гледам строен вака со тоа кикиритката, шарени пердови. Унапе се мислам, ај ќе ти дадам шанса. Ако ти крепи умот, ќе се спасиш овој пат. Да, стварно. Тешко би било вако праем да обезглавиш. Колку кокошки во срца ќе скршиш? Еве ќе ти поставам неколку гатанки. Една ако одговориш, слободен си. Една? Само една бе да одговориш. Добро бе кумалискиот. Ајде, кажи. Што е тоа? Летава помалку. Не сум сигурен. Говдаде, Кокошка бе, Петко, лета, ама малку, па цел живот пред тебе е кокошка. Добро, дај други пат. Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Лета, ама тропојќе. Абе, кај ги наоѓаш прати, овие не знам. Тоа е кокошка, ама ко ќе земи залет. Добро, а дали може да направиме една мала дигресија, например, јас да ти поставам една гатанка? Ти мене ли? Умен си, Петко, ти. Убава супа ќе стане од тебе некој ден. Ајде, прашувај што сакаш. И тракума лиса се знае. Што е тоа? Има пушка зад тебе. Ловđe, Три диносауруси се фалеле кој од кој е пострашен. Не дека си Извади ја.
Ала знаеш и аз колко съм страшен, ке подскокнеш от страх. Ај, пицу редни. Па јас сум најголем и најстар, нормално дека сум најстрашен. Но пред малку, кога викнав ар, сите птици се разлета, а дури 3 падна во несвет. Ами ли лилјаците се слепи? Аха, Еднаш на еден лилјак му направи вака. И нема да види шоп му прогледаја очите. Кави му се кокори од страх. ау, страшна работа. Вие не можете со мене. Еднаш сретнав кенгур. А нели кенгурите скокат високо? Кога му направи кенгурот скокна високо и фиу падна од планетата. Не! Аха, велат едва стасал на Марс. Секоја чест значи. Аха, Што е ова? што е ова? Мува, обична мува. Ама не, ова не е обична мува, ова е поголема мува. Значи конјска мува. Тие каса, беајте! Коркаджиени, страшни демек. Како не? Ние не знаме дека ние конјските муви само касаме коњи. Потребо да си умен, да читаш книги, не да си страшен. Страшни биле. Жимин брнчалото. Еден дедо и неговото сакано внуче, кој дошло да го потсети од градот, се содружеле. Внучко, така дедо да ви те има, кај си? Еве овдека, дедо. Кај е то овдека? До тебе. Еве ме. Арно, живите еде. Туку, дедо, ти се одмори, се наспа. Починав тро. Дедо, кјој ме на воздух кај клупата кај рекичката. Каде? Тие улајте кај комшите. Комшите улај се? Тие цело село иде ни се. Дедо, облачно е, нема никој. Моко куроси! Молам? Моко куроси, внучко! Ајде, ојме да кинисаме дома да ја запалиме собата. Да ја запалиме собата, па кај ќе седиме? Кај ќе седиме? Вода ја ведете, нема долап да седиме. Ќе ја запалиме собата. Дедо ќе ја запали собата, ти уживај си на диваната. Јас да уживам на дивината, од кога ти, дедо, ќе ја запалиш собата. Абе, дедо, ти си бил полави од комшите. Едни 3 прасенца се враќале од училиште. На часот по математика решавале задачи со собирање и одземање, додека на часот по македонски јазик учеле нова лекција. Леле, колку интересна лекција имаме денес. Да, многу интересно. Загадачки чефилм, нели? Загадачки? Баш сте смешни. Абе тоа со гадачките е друга политика. Мали сме ние за тоа. Загатанки, бе дечки. Загатанки учевме. Да, бе, загатанки учевме денес. А мене да ви кажам право, се ми стана јасно од кога добре слушах учителката. И мене све ми стана јасно. Се, а не све. Да, све. Ај добро. Најкасите некоја гатанка? Еве јас што е тоа, има боцки и две нозе и се вика еш. Леле, па така не се кажуват гатанки. Чекај, јас знам да кажувам. Што е тоа? Не е кокошка, не е јајце, пиле. Вие не сте разбрали лекција. Како не сме разбрале, пазимо. Мало е, бело е, пинг-понг топче. Еве јас. Што е тоа? Црвено е, вкусно е, кога ми се јаде, мајка ми дома става во салата. Да ви кажам да се на качка. Може ли? А ние да
да си одиме, да не ти пречиме, па ти изкажи си седа. Како не значи, најстрашен е, најголем е, јаде мали презенца и се вика Бог. Леле, момички! И реков и минатата година, јас сум најголемиот и најстрашниот Бог. И сите прашиња, јариња, дечиња, И чупиња? и чупињата, ако не учат и не се умни, ако се затеват или се качат по-скопски, ако не ја слушаат учителката и родителите, ке ги махнам во еден цел. Honey, кажи Душо. I'm not in the mood. Лута сам нешто. Леле, baby, бе, кому си му лута? Not Neriman. I'm angry at Neriman. Леле, срекичко, па твоите зборови ми заболеа повеќе од депилација. Зошто си ми лута? In the morning while I was eating my 7th pancake, you said Buto to me. Да, златичко, па ти реков Буцо моја, затоа што си здрава и убава како росоманска лубеница. But Buto means fat. You said that in fact. You hurt me deeply. Dushata mi boli. Каква драма, каква рапсодија, каква тензија. Това е најстрашното што можеше да се случи. О, еве ме фаќа на свестица. Help, Душо, help. Леле, како може да ти помогнеме? Брзо, донеси една тепсија баклава. Леле, трагедија од монументални размери, кориш, драги, мажи ако мој, сакаш турска или грчка баклава? Се разбира турска, па јас сум турски арслан, многу сум маженствен. Може ли бузичка со баклавата? Може само малку, литро до 2. Oh, you're such a drama queen. Се срамам од тебе. Немој Дефне така, па ти знаеш колку е осетлив тој на стресни ситуации. Леле, еве ќе ме се качи шекерот. Oh dear Jesus Christ, I mean a lot. I mean whatever. Did you say Buto to me also? Have you seen yourself lately in the mirror? Oh, and accept this reality. I'm going to buy a cake and a lot of ice cream. Не, Дефне, немој да одиш по торта и сладолед, немој. Не оди, ризично е, еве јас ке дојдам заедно да ризикуваме. No, Daphne doesn't share food. Не делиш храна, па со блиските. Леле. Катастрофа! Брзо, што да превземеме за против шеќерот? Клин, со клин, убавено моја. Прсни дупла шеќер, дупна доза шербет на баклавата. Леле, трагедија. Ке преживееме ли, ке издржиме ли ваква драматична сценографија? You might survive, but those who watch Turkish series will certainly lose their sense for real problems. Abasha Shroki Ogluba Doraska. Thank you. Може на легендарно цве. Бабче, знаеш дека некои луѓе се уште мислат дека кравите не знаат да кажуваат вицови? Глупости, бабино, па кравите се најдобрите стендап комичари на целиот свет. А сакаш да ти кажем еден виц за една баба? Лично, мене вицовите ми се омилени за бабуши полицајци, мајка си била една баба, одејки ожеднева. И текнала дека во близина има некој бунар и тргнала натаму. Тро по тро
стигнала. И што да види? Не еден бунар, туку 3 бунари се појавиле пред неа. На едниот од бунарите горе пишувало: кој ќе се напие од овој бунар ќе почне да ика. На вториот од бунарите пишувало: кој ќе се напие од овој бунар ќе почне да прди, а на третиот дека ќе почне да пее. Ама бабата, таа баба била многу лакома и се напила вода од сите 3 бунари. И така попат почнала да прави травава, травава, травава. Леле, бравче, па ти си била многу чешита. Да бе, бабче, ти реков. А јас пак еднаш видов 2 крави како седат на една гранка и песат. Не. Да бе, оплени везеа. И после гледам 2 крокодили како летат. Летаат крокодилите. Да бе, со крилја си летат. И после едната крава и вели на другата: свашта. Свашта? Не, вака, свашта. Свашта. Ау. А ти, бабче, вегетаријанка ли си? Да бе, бабе. Па зашто тогаш не ја растреши? Еми, за секој случај, ами ако се најде некој црвче. Умно, бе. Стравот го чува лозијето, нели? Ние страшило имаме клаен. Абе, ти си знаеш. Ти знаеш. А ти знаеш ли кога крава како тебе е најтешка? Кога? Кога ќе те стапнали. А ти знаеш дека ја сум продала после 2 дена. Тоа е, бабче, израз на памет. Јас сум попаметна. Мене ме носеа 4 години во рад. Ај постави ми една заречува математика, да видиш ние кравите колку брзо сметаме. Ајде, 100 плюс 300, колку? 10. Изгледа не ме чува. 100 плюс 300 колку? 10. Не, 10, 400 е. Па јас убаво ти кажав дека ние кравите сметаме брзо, а не точно. Ох, леле, кој велеше Стојче мој, со ѓупци војна не се води. Сакаш малку да си поиграш у моите рогове, дури ја одјавам представата? Ако, бабе. Значи, драги наши луѓе и нелуѓе, тоа е тоа. Ете и ова представа заврши. Благодариме на сите и ви посакуваме љубов. Јас ви благодарам за присуството вечерва и во име на децата ви се заблагодарувам. А под покровителство на фамилија Милевски оваа година беа изготвени дипломи кои што ќе ги доделиме на децата. Па би ве замолила да дојдете на сцена да си ги подигнете дипломите. Борјана Томулевска, Милена Милоевиќ, Марија Китан, Софија Бушнал, Зорица Ѓорѓевиќ, Огнен Александар, Калина Александар, Моника Макаровска, Ема Угриновска, Ивана Угриновска, Тамара Томулевска, Немања Милоевиќ, Кирил Милевски, Матеј Милевски, Димитар Масевски, Изабела Грамат Никола, Петар Блажевски, Никола Блажевски, Маркос Пападополу, Неда Лазареска, Сергеј Петровиќ, Доротеја Павлевска, Матеја Стојанова, Борјан Диневски, Нина Гугурова, Софија Наумовска и Јована Петровска. Голема благодарност до вас за издржливоста. Ќе ви ги дадам дипломите долу, да не задржам. Сакаме нешто да ви кажеме. Оваа представа и минатите 2 представи ги правеше режисерот Панче Александар. Сакаме еден аплауз за него. Еден аплауз не е доволно. Ние му приредихме уште едно изненадување. Сакаме да му ја подариме по болницата.
Pane, pane, Ви благодарам многу. Од здравствени причини, Пана денеска не можеше да присуствува, во моментов е дома, подосна ќе гледа снимката. Ви благодарам многу, ова е кеста што ме тргна сите. Благодарам. Овој подарок е од сите деца само специјално за Пане. За Изабел. Добро вечер.